Ќе работиме пред се на силна контрола за тоа како се реализира нашата програма, програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и нашите ветувања кои што беа дел од нашите кампањи. Заради тоа што работиме силно и посветено, како досега и на меѓународниот план, за силниот напредок кој што го направивме во овие две години, на чело со претседателот и премиерот, во следниот период доаѓа период во кој што навистина и преку инструментите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе бараме отчет од сите избрани функционери, ќе бараме отчет од градоначалниците, од локалните самоуправи и точно ќе ја следиме реализацијата на нивната програма, на секој градоначалник, на секој директор, за која мерка, за која политика, до каде е самата реализација. Ќе се фокусираме на изградба и надградба на внатрешниот систем на организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија како најголема политичка структура во државата. Може да гарантирам дека деноноќно ќе работам на изградба на еден систем и на отчетност, и на чесност, и на одговорност, и на посветеност, се во функција на реализација на нашите ветувања и на зборот кој што го имаме дадено пред граѓаните.